Во денешното издание на Шоубиз имаме навистина прекрасен гостин кој ќе ги исполни нашите 15 минути во ова денешно дружење. Секако со нас е Никола Јанков или добро препознатлив по бендот Тајфат. Добри дни дојде и се надевам дека се чувствуваш добро во нашата студија. Да, за прв пат сум овде. Супер. Фала на гостопринството. Што се случува на македонската сцена во однос кога се работи за Тајфата? Тајфата последната песна, односно сингл, ја извади во септември-октомври, минатата година. И некако не ми беше логично да пуштиме пак некоја песна или изборот е малце стеснет, така да моето двоумење се базира на тоа дека подобро би било да почекаме малце да се направи албумот кој што се спрема. Има многу интересни работи, соработки со многу познати, како да кажам, личности од естрадата, луѓе кои што сакам да ги спојам овие 20 и кусур години со некои луѓе кои што може би имат искуство повише од 25, 30, може би повише години. И тоа некако ми годи, така да стратегијата, нема стратегија, некоја посебна, но меѓу тоа се работи, како и цел живот што работам, на еден инстинкт кој што, кој ќе зажежи нешто внатре, тогаш се фокусирам и не го оставам. Тоа се случува во моментот, па ќе видиме. Здраве оваа година, ако стигнеме, нигде не брзваме, тука сме. Музиката секогаш била омилен дел или сегмент каде што многу ми не ужива да ја слушаат. Верувам дека и со последната песна која што ја објавивте, песно Стара, дека и е веќе обожавана меѓу публиката. Какви се реакциите? Реакциите се такви како какви што се јас сакав да се одслика еден период, сакав да се прикаже нешто тоа на новите генерации за некои изминати години, тоа кај мене прво, јас сам за себе може да кажам дека јас го постигнав. И мислам дека тоа е песна која што, песно Стара и така е насловот, која што таа ке си жари на свој начин, дека ке донесе нешто ново, затвора, нешто старо и јас сум презадоволен затоа што емоциите беа тие такви какви што беа и јас стојам позади тоа. Дали Тајфата останува на истиот правец во однос на креирање и создавање музика или ќе се земе за момент или за право да експериментира со нешто поинакво? Видете, самиот самото ова делување на тоа поле, вметнување на некои инструменти е на некој начин беше експеримент. Многу луѓе видоа дека тоа некако ги плени, некако стигна кај, ја многу често повторувам, тоа стигна во домовите кај, так, кај семействата. Некоја поголема одстапка нема да има, само може да се акцентираат некои, сега да не разглабаме во тој музички дел. Ќе се држиме овде, но меѓу тоа не е исклучок да сето тоа малце и замириси на она што било предходно. Дека нешто ново ќе биде, официјално ново, немам таква идеја. Може да биде еден последен проект, не знам, може би ќе биде ова последниот мој албум, шести. Може па ќе биде нов почеток на понатаму некои врати што ќе се отворат, бидејќи таков е животот, едни врати се отвараат, други се затвараат. На тоа сум навикнат јас да го живеам така овој живот, така да мислам дека ќе биде во секој случај добар. Тој стил сега за сега е окей. Дали ќе можеш да го искористиш овој момент и да искоментираме во врзоснова на модерните стилови на музика кои што се креираат кај македонската музика? Видете, колку е се тоа време модерно и колку е се тоа музика може да се представи како модерна, јас многу со тоа не се сложувам, бидејќи тие се 7-8 тона кои што се врта цело време. Така. Мајсторијата е во аранжманот и сето тоа колку оди напред и напред продукциски, но меѓу тоа не е, мислам дека тоа не е пресудно. Треба песна. Так. Треба песна која што, како да кажам, песна што ќе ги позлати овие луѓе што ќе ја слушаат. Ке плени. Да. Тоа е битно, а дека модернизацијата е некој битен фактор, ја мислам дека не. Не знам дали ќе се согласиш со мене, меѓутоа добивам впечаток дека сепак македонската јавност знае и тоа како да испочитува таа етномузика. Веќе во последно време такви мелодии се прават и не поминуваат со лош коментар, напротив, се обожаваат. Во спротивно за модерните правци каде што секако имаме лош коментар.
Се согласувате ли со мене? Не знам што да кажам, но меѓу тоа јас мислам дека пак се навраќаме на тие исти работи. Мислам дека се зависи луѓето како се чувствуваат во моментот. Обкружени сме со разни секакви глупости и сме оптеретени со многу неубави работи. Јас покушавам не само врска со музиката и со животот да се дружам со луѓе и се уште да учам и да купувам од луѓе кои што кои ќе зборат и како да кажам, им тече мед од устата. За мене тоа многу побитно од некој што како ќе мисли и како ќе оцени. Да, во ред, но меѓутоа се во свое време. Некогаш луѓето знаат да дадат многу висока оцена некоја етно основа, некоја што не поминува. Но меѓутоа ни е нас во крвта, тоа ни е во корените, зошто да бегам. Е сега, претерувањето не е добро. Секоја чест има многу од нашите колеги кои што знаја сето тоа да го прикажат. И тоа помина. Јас сум среќен ради тоа. Мислам да не спомнувам останаа песни кои што ме останаа, него заживеа песни кои што се... Евергрини, кои што се супер. Запаметени. Ама јас сум фокусиран на мојата должност, на тоа што треба да го оправдам и што треба да го прикажам. А за мене најбитно што е, најбитни се настапите. Значи, таму кај што ќе отидеш да го донесеш тоа што си, твојата душа, твојата професија, да биде дека ти си среќен со тоа што работиш. И тоа младите генерации треба да пробува да го зима, да го пијат и така нато. Тоа е мојата отприлика, мојето задолжение. И како што во претходно твое излегување и во разговорот спомена дека сигурно пусти нешто што им го одзема вниманието на јавноста, меѓу нив можеме ете и со право да ја вметнеме таа листа како тематика политика. Е сега колку е запознан со политиката, колку знае кој каква функција има и презиме. Знам дека надвор не ни знаат, ама битно, односно важно е дека се знае што се работи во државата. Па не само тие луѓе кои што политиката може да ми го одземе премногу вниманието. Сум имал прилика и сме имале прилика да бидеме во близина на големи политички фигури, личности и така натаму. Секој има право на свој начин да допринесе, ако треба да допринесе нешто во оваа држава. Политичарите имат, мислам дека, една многу тешка задача, така да не би сакал да се менјам никогаш со не знам каква функција во мојот живот политичка, збориме, не ни знам. Но меѓу тоа, јас многу ми смета на мене што, се морам да кажам, ели, ми смета што оние политички кампањи, од моја гледна страна, како јас размислувам, на мене лично не ми се потребни месец, два и три месеци некој да ми кажува, да ме преваспитува, да ме убедува за кого ќе гласам или нема да гласам, или како јас се размислувам. Тоа малце ме уморува. Но меѓутоа, јас мислам дека оваа држава заслужува конечно да живне, или не знам како да кажам, на повеќе полиња луѓето знаат да коментираат и коментарите не се баш добри. Мислам дека не само политичарите и ние сите кои што живееме во оваа држава треба да го дадеме својот допринос, да си го ставиме прстот на глава за на секој може начин да си обезбедиме подобро утре. Ако не, значи... Така, ето имаме и одличен момент и термин каде што во такви минути се одвојува шоубис и можеме и нашата македонска јавност да одмориме. Така што ето и со причина го поставив ова како прашање, бидејќи нашиот колега Васко Спасовски направи една анкета помеѓу вашите колеги за тоа дали тие воопшто знаат кој и што се наоѓа на позицијата во однос на политиката. Велат дека земите како што се Швајцарија, Норвешка, Шведска се идеални за живот поради неколку причини. Една од тие причини е што луѓето кои живеат таму до толку многу не ги интересира политика, што дури не знаат ни кој е председател на земјата, не го знаат премиерот, уште помалку ги знаат министрите. Епа, верува ли не, и во Македонија нешто стишно. Барем нашата естрада поима нема кои се нашите министри. Ги прашавме дали знаат кој е нашиот министер за информатичко општество, министерот за транспорт и врски и министерот за одбрана. Нивните одговори ќе ви изненадат. Магдалена, дали знаеш кој е нашиот министер за одбрана? Не. Не? Владко? А Шичеринска? А кој е нашиот министер за информатичко општество? Магдалена? Не. А кој е нашиот министер за транспорт и врски? Не знам. Не знам.
Знам, ама не можам да ти кажам. Добро. А нашиот министер за информатичко општество? Исто, исто. Исто, знам, ама немам ти кажам. Нашиот министер за одбрана? Па не знам, ти кажам. Леле, нашиот министер за одбрана? Да. Дали знаеш кој? Малку не сум во тек, да ви кажам. Не ви текнува? Па не, мислам дека малку хендикепе нова влада. Така си мислам, баш пред некој ден правиме муабет. Зошто некако министрите не ли се присутни доволно како преводници? Тоа е добро или лошо? Па не знам, од една страна е и добро. Заради тоа што вистинските звезди треба да бидат пеачите, спортистите, артистите, значи на вистина баш овој муабет го правиме. Порано се знаевме, сега некако не се експонираа доволно и онда вистина не знам, а може би ќе да знам. Дали знаеш кој е нашиот министр за информатичко општество? Значи не се, еве, не се рекламира, значи не се рекламира. О, појма неам. Политика ништо? Министер за транспорт и врски? Ништо, ништо. За информатичко општество? Прашај ме нешто за музика, ќе ти кажам. Кој е вашиот министер, нашиот за одбрана? Оливер Пасовски. Грешка. За одбрана? Ходжа. Кој? Ходжа. Не. Асоциација. Девојка, жена. Кадрава коса? Они ме знаат мене? А мислам дека не. Кој е нашиот министер за информатичко општество? Не знам вас, кој извини, стварно не знам. А министер за транспорт и врски? Еј, овој го знае. Сега беше актуелен. Првата буква? И ти не знаеш. Презимето, првата буква од презимето е К. Како? К. К. Транспорт и врски, К. Конески. Не. Кој има не? Не ти текнува? Не. А министер за транспорт и врски? Не знам зашто за политика ме прашиваш, кога знаш дека не ме интересира. Не ти интересира политика? А министер за информатичко општество? Не знам, не знам. Никого не знаеш? Не следиш политика или што? Па не ме интересира, да ти кажам најскрено, во последно време. Ете интересен момент каде што можевме да видиме дека нашата македонска јавност во овој момент естрадата нема никаков поим за кого станува збор, а некој дури спомена дека треба да ги рекламираме. Како ќе искоментираме на сето ова? Не е врат јас да коментирам врзоста на моите колеги што изјавуваат, но меѓу тоа јас не ги знам. Мислам так. 99% сега кој ќе видам на телевизија за случајно на вести, мада многу и слабо гледам телевизија, ќе ми текне кој што, некој од овие можев да ги погодам. Коки, докаде сме со македонската јавност во однос на кријање на македонската музика? Дали би можело да настане нов хит како Марама, колку треба да се плати? Дали можеме такво нешто да очекуваме кое што ќе остане за идните генерации? Па, дали може? Ова околу тоа, како би можело да се направи таков хит или не знам, тоа се е на некој начин базирано на една, како да кажам, тоа е коцка, никош не се знае дека, али јас сум нели директно поврзан со овие песни што ги спомнавте, тешко дека може да се најде, но меѓутоа јас сум оптимист, не толку често излегуваат некои убави песни, но меѓутоа се треба, се е момент на инспирација, се е момент на еве ова што го збориме на телевизија. Малку тешко ни оди, по мене. Преокупирани сме со нели. Многу работи, наплив од секаде, сите за нешто се жалиме дека се ни смета се, но меѓутоа стварно за да излезе нешто треба човек стварно внатре да е многу добро мотивиран, да е многу добро фокусиран дека сака да направи таква песна и пак по негово мислење можеби ќе биде таа добра песна, ама нема гаранција. Така да, стилски овие песни што ги спомнавме се малце поразлични во моментот тоа што работам. Али, не знам, виолина и гитара, виолина и гитара. Колку треба да се плати е... Добро, овие песни кои што се хитови се уште се слушат, можеме да ги начекаме некогаш ни из радиостаниците. Дали... Вртат доста, многу се вртат, так. Се уште се вртат многу тие песни. Дали времето ги прави тие хитови? Дали луѓето го прават тоа? Што сметаш дека она што станува или знаат повеќе мина да кажат тоа време беше едно добро време, ова денеска е? Па не знам, ако конкретно разговараме за овие песни, тие песни беа и тогаш хитови. Пошто така. Знам, ние бевме на терен со Дуле цело време, знам кој ќе се засвиреше една од тие песни, знам што се случува.
од која се деси тоа, од која веќе не сме, дуото не постои. Песните, луѓето во моменти знаја, имаше период да ги се соживуваат едноставно со целата таа ситуација што се случи со Дули Коки, односно со Дуле, и знаја да ги интензивираат, да ги бараат. Но меѓу тоа, еве се уште многу ми е драго што многу, еве свириме матури, нас многу не викаат на приватни свечености, свадби, стварно многу настапуваме. Гледам кои генерации како ги, значи на крај кој ќе пред да заврши, да речеме некоја журка, некоја кој ќе се засвири колку треба да се плати. Обично јас ги пеам тие песни, тоа е мојата должност, тоа е наследив. Јас гледам дека ги до точка запирка ги гледам како реагира. Тоа е, да. Значи тоа е една работа која што мене ме носи напред и ми дава сила да сето тоа да го премостувам временски и дури трае. Јас пак кажав, може ова е мојот прв албум, може ќе биде ова последниот мој албум, може нема да се бавам со музика, може ќе имам сега едно размислување, веќе сум 40 години веќе и некоја така да името како Коки Јанков и виолината со која што јас се служам, може би ќе излезе некоја инструментална тема. Индивидуално. Значи, да, размислувам и на тоа. Има нешто и на тоа поле. Нигде не брзаме, ќе се среќаваме на овие емисии, на времето што ни го одвојувате за нас, за мене и така натаму. Така да мислам дека ќе се одолжиме. Колку сметаш дека медиумскиот простор ви дава вам внимание и ете прилика да се изразите? Па дали е доволно или не доволно, многу не размислувам, бидејќи некако... Дали имаме критика тие, кон медиумите? Тие години околу таа популярност што имаше дуото, беа едноставно незаменливи. Значи, бевме нон-стоп и многу придонесува. Да не зборам Макфест како не лансираше Макфест 96-та со виолина и гитара, мислам. Стварно, медиумот е најбитниот фактор. Но, меѓу тоа, мислам дека во последно време малце работите не стојат како што треба. Не сакам да навлегувам, бидејќи не сакам да бидам фатен за збор. Се некако шаховските фигури некако не одат, ако топот оди вака, некако не оди така, некако на косо оди, или конјок так. Не скока на ге, скока на... Али не се оптеретувам со тоа. Моја работа е да секојаш да дадам одговор, на да дојдам на вашата емисија, да си кажам тоа што треба да го знаат вашиот медиум, и мислам дека треба малце повеќе. Мислам, тоа е дефинитивно. Некако изумреа некој работи, како да не е ништо интересно некако врска со музиката. Ке дојде еднаш во годината Евровизија и луѓето ке знаат од дома да седнат и да кажат 300 чуда, мислам. Не е баш така. Излезете на емисија, направете нешто, кажете и па тука ќе тогаш... морам потполно да се сложам со тебе. Тоа не е лесно воопшто, без разлика имало пари, не секој се се врти околу тие пари, дека вакви средства, ова сме можеле, она сте можеле, па повелете. Јас така би насте повелете, направете, дајте. Така, затоа и постои шоу бизнес делот во студио 1. На 1 ТВ, каде што ќе можат ете да се видат кој се активен на македонската музичка сцена. Ќе го закружиме нашиот разговор со тоа што и претходно кажавте дека имате настапи со Тајфата, каде се можат да ве проследат вашите обожаватели. Па зимскиот период бевме петок во Кригла, бидејќи таму сум менаџерски влезен во ресторан, во гостилница Кригла, беа супер журки, сега веќе се стопли времето, настапуваме низ цела Македонија, како што реков, па можам да ви кажам, лани од декември месец саботата е дадена до оваа година, до ноември, значи слободна сабота нема. Луѓето сакат едноставно да тој звук, тој начин на како приоѓаш кон публиката, како сето тоа звучи, го препознаваат, им се допаѓа. Имаме доста настапи, има ни цела Македонија, да не зборам Штип, Струмица и така натаму. Тука негде ќе се движиме во тој правец да можеме сето тоа да го реализираме, што го на некој начин ветуваме, што сакаме, што копнееме по тоа. И така, дур имам сила, дур оптимизмот не ме овакво. Јас сум човек кој што работам и во Кригла, и часови во Луи, навечер се свири.
обрските околу ќерка ми и така натаму, така до сега за сега постигнувам и ми е тоа окей, тоа ме води се уште напред. Навистина ми е драго што бевте наш денешен гостин во шоу-бизнес делот од студио 119 и се надавам дека зините проекти и планови ќе се видиме повторно и ќе ви пружиме поддршка. Добро, фала на отстопеното место. Супер е, нека ви е со среќа. Прв пат сум овде во вашата телевизија. Се надејаме дека ќе соработуваме. Поздрав до сите гледачи и тајфата е тука. Так, и нашиот денешен разговор со Никола Јанков, односно Куки од Тајфата, го завршуваме со нешто посебно што го објавија, а тоа е песната «Песно стара». Се гледаме утре во истото време. Песно стара, песно ти, што траеш вечно, ти ме лечиш, ти ме вардиш, ти ме знаеш. Песно стара, ей, дојди ми, под моите пенџери, ама тропни ми на порти. Моја тајна си море, вишно небо, бистра река, стара мајка, што ме судба, моја памет и завет и кабает, ама кабает, леле кабает. Ей, древна песна ти, што пееш така течно јасно, ти, кога владе мог, ти зборуваш најгласно. Thank you.
gore.